Оно што повеќе загрижува е фактот дека овие пари со кои што ја заложи Република Македонија не се вложени во развојни проекти како би гарантирале повратно истото заложување на среден и на долг рок. Доколку се анализираат макроекономските параметри во четвртиот квартал од 2017 година, тогаш многу лесно можеме да дојдеме до заклучокот дека 2017 година македонската економија ќе има раст на бруто домашниот производ на ниво помеѓу 0 и 0,2% на годишно ниво.